Граѓаните во 2023 година може да очекуваат стабилни цени на брашното и лебот, велат мелничарите. Тоа, нагласуваат, е последица пред се од однесувањето на владината одлука со која на компаниите им се овозможи да плаќаат струја по 80 евра за мегават час. Претседателот на групацијата на мелничко-пекарската индустрија Горан Малишич истакна дека во изминативе денови цените на берзите и се намалуваат и се зголемуваат, но генерално се движат во исти рамки. Тоа ни дава за право да сметаме на стабилен период до следната жетва и поради тој факт стабилен период на цените на суровините, со што последично нема да предизвика зголемување на малопродажните цени. Како што се гледа во малопродажните објекти, цените на брашното и основниот леб се намалени од 5 до 10 проценти, во зависност од компанијата производител. Нагласува претседателот на групацијата. Се очекува по март цените на пченицата да одат во надолна линија, со што се создаваат услови и за нормализирање на цените.